Буџетот на државата е подложен на создадена зависност од постојани позајмувања, децениски проблем создаден од сите претходни влади и актуелната власт, вели за телевизија 24 поранешниот гувернер Петар Гошев. Според него, задолжувања прават сите држави, дури и развиените економии, но во рамки на одржливоста. Јавниот долг на Македонија надминува 7,1 милиарди евра. Најавата за ново задолжување на државата која стигна вчера од министерот за финансии од Вашингтон, според Гошев, треба да биде за продуктивни цели, а не за делење пари и купување на расположение кај гласачите. Задолжувањето треба да биде за продуктивни цели, а не за делење на пари на категории и на луѓе кои што вршат разни притисоци врз владата, некои од оправдани причини се разбира, и не заради популистички цели, какви што постојано имаме прилика да гледаме во изминатиот период. Купување на расположение кај гласачите, додворување до гласачите и тогаш кога има потреба и тогаш кога нема потреба, всушност додворување нема никогаш потреба, треба да се водат здрави политики. Новото задолжување според Гошев е изнудено пред се поради кризата од COVID-19, но изголемената агресија на Русија врз Украина што резултира со енормно недоживеано ниво на зголемување на цените на храната и на енергенсите. И бидејќи Македонија е увозно зависна од енергија и од храна, Македонија не може тој ценовен шок, тој увозен ценовен шок да го амортизира. На краток рок ни случајно. На среден и на долг рок може, ако има соодветни политики. Да ја намали зависноста од енергија, затоа и треба повеќе време за да изгради капацитети домашни. А во секторот на храна може да се постигнат побрзи резултати со добра политика према земјоделието. Ако ги намали тие дефицити, во иднина ќе имаме ние помалку екстерни, односно увозни шокови од таа страна. Дел од економските експерти сметаат дека треба да се води строга сметка на што се троши јавниот долг, дали за продуктивни цели или за зголемување на потрошувачката која што не може да се покрие од собствена продуктивност и производство. Ако јавниот долг оди во насока на зголемување на потрошувачката, тоа ќе доведе државата кон дополнително зголемување на инфлацијата.